18 возила на хибриден мотор се регистрирани во Струмица во последниве 3 години. Според податоците на Севера Струмица во 2017 година биле регистрирани 9, во 2018 8, а годинава досега само еден автомобил со хибриден мотор. Од еколошкото друштво Планетум велат дека употребата на автомобили со екомотори може многу да влијае врз заштитата на животната средина. Може да биде еден од сегментите како борба против загадувањето, што е веќе актуелно од прилика 7-8 месеци во нашава држава. Меѓутоа не е само и тој сегмент. Пред се треба да замислиме дека допринесуваат старите автомобили да се загадува. Меѓутоа, од друга страна пак, одлуките на нашите власти или властодржци, не знам како да кажам, за поновите возила се се поригорозни. Наместо да бидат, да се намалуват трошковите, сведоци сме дека се зголемуваат. И не само во Струмица, меѓутоа и во државата, и во нашата држава целосно, ако гледате, дали има 1% од возилата кои се хибридни или со електричен погон или целосно на електричен погон кои не загадуваат. Според него, државите од Европската Унија создаваат услови за замена на старите со нови, повеќе еколошки возила. Нешто што треба да го преземат и домашните креатори на политики. Еве сега е актуелно во Германија. Пример, во Германија не може да се вози од 10 години постара кола. За постарите возила даваат субвенции. Не знам сега колку и на кој начин, меѓутоа самата држава ти ја признава колата, ја носиш, ја одлагаш, односно во пунктови каде што најверојатно завршуваат во нашите, обично тоа во Бугарија или во други земји ги прекупуваат тие возила и ги носат на нашите краишта и така нашиот возен парк некако да се обнови. Во Италија исто пред 5 години е донесена одлука, го носиш старото возило, самата држава ти дава некој ваучер, одиш си, одбереш нов автомобил и колку ти дозволува државата ваучер, толку ти одбиват од цената, што на тој начин нашле модел како да се обнови возниот парк со цел да се намали загадувањето. Меѓутоа не смееме исто така да го заборавиме и пример јавниот превоз во Скопје. Иако ги сменија со нови автобуси, меѓутоа се покаже дека неуспешно е направено тоа, кои се на газ направени најновите веќе покажуваат и во светот и во Европа, каде што се користат на природен газ или на течен нафтен газ, односно од нафтени деривати произведен гасот, сепак помалку загадуваат. Така да има позитивни искуства и во Европа и во светот, меѓутоа кај нас се уште не се дојдени, додека кај нас пример требаше да се намали акцизата, даноците, не знам сега, треба се зборува и со царинарници според мене. Меѓутоа знам од искуство дека наместо да се помали давачките за увоз на возило, поново туку се поскапи. Хибридните автомобили не се чести ниту во Гевгелија. Таму само во 2017 и 2018 година било регистрирано по едно возило со хибриден мотор.